Здружението за правата на Ромите од Штип продолжува со активностите за едуцирање и заштита на ромската популација. Програмите за млади Роми се реализираат во континуитет, а продолжува и бесплатната правна помош. Новите проектни активности на Здружението за правата на Ромите во Штип се насочени за помош на лицата повратници од странство, а се поврзани со азил. Со германската влада имаме склучено договор за спроведување на проектни активности, така да целната група во проектните активности ќе ни бидат повратниците, лицата баратели на азил во земјите на Европска Унија. Така да ние веќе започнавме со работа со целната група, веќе одржавме неколку работилници и континуирано мобилниот тим на Здружението за правата на Ромите е на терен, така да идентификува секој ден нови и нови семејства кои се враќаат од европските земји. Од 25 до 29 бевме на студиско патување во Сојузна Република Германија, така да имавме едно поучно патување, имавме прилика да се запознаеме со националностите кои и на каков начин ги имаат уредено нивните права и обврски спрема своите држави, така да имавме прилика да видиме како Данците во Германија ги регулирале своите права и Германците во Данска како склучиле меѓусебен договор помеѓу двете држави. Бесплатната правна помош е постојана активност, но исто така граѓаните бараат и посредување за пополнување барања за здравствена и социјална заштита. Здружението пружа континуирана бесплатна правна помош на лицата повратници и семејствата кои се враќаат од земјите на Европска Унија. Ние активно работиме и активно ги спроведуваме нивните потреби. Тие прилично доаѓаат овде со барање да им поднесеме потребни документи за користење право на социјална заштита, на здравствена заштита. Имавме неколку постапки за вонреден упис во матична книга на родените за децата кои се родени во странство, така да постапките се веќе во тек и во тек на решавање на истите. Имаме поголем број на семејства кои се баратели, на кои им помогнавме да поднесат и барање за користење социјална парична помош, така да сите тие постапки лека полека се надминуваат и се решаваат. Здружението за правата на Ромите во Штип во овој период реализира и проектни активности со Мировниот корпус.